Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Оваа пресконференција ја свикавме со цел да ви ја презентираме веб страната на кандидатот за градоначалник на Струмица, Зоран Заев. Иако Зоран Заев има своја фан страна на Фејсбук со преку 21.000 фанови, оваа веб страна е уште еден облик на транспарентност и е направена со цел секој граѓанин да дојде до информација повеќе на полесен начин. Струмица знае дека нашиот кандидат за градоначалник Зоран Заев е скромен човек и секогаш достапен за сите граѓани. Во духот на тоа, иако има многу да се пишува за него, најбитните информации се концепт на оваа веб страна. Како што може да забележите, веб страната zoranzaev.mk е составена од шест менија, секое со своја содржина. На почетната страна се наоѓа воведниот збор и поздравната порака на кандидатот за градоначалник на Струмица, Зоран Заев. Преку второто мени можете да ја прочитате биографијата на Зоран Заев и да ги видите дел од наградите кои ги има добиено во текот на неговото осумгодишно успешно работење. Во подменито „Народот за неговите дела“ можете да ги прочитате што имаат кажано струмичани за успешните реализирани дела, благодарејќи на Зоран Заев. Во третото мени, „Мултимедија“, ќе ги видите фотографиите од досегашните активности на Зоран Заев и промотивните спотови за кампањата. Доколку сакате да се информирате за сите активности во текот на кампањата на кандидатот за градоначалник на Струмица Зоран Заев, тоа можете да го сторите преку менито „Настани“. За сите негови активности, информациите може да ги добиете преку оваа мени од прва рака. Сите досегашни реализирани проекти можете да ги погледнете во неодамна презентираната Бела книга, избирајќи го менито „Избори 2013“. Веб страната zoranzaev.mk ви овозможува и вие да бидете активни и преку менито „Контакт“ да испратите свои предлози, идеи, сугестии до нашиот кандидат. Иако оваа веб страна има свое име и презиме, во него ќе ги препознаете и сите ваши имиња и презимиња. Струмица знае дека тоа е навистина така. Останува на вас да ја посетите веб страната на сегашниот и иден градоначалник на Струмица, Зоран Заев. Благодарам.